Добри ден. Good afternoon. We have been talking about the laws of health. Ние зборуваме за законот на здравјето. The last time we were together, we were talking about the law of rest. Последен пат кога зборувавме, тоа беше за законот на одморот. And I want to review something I feel is very, very important. Сакам нешто да повторам затоа што сметам дека е многу важно. A study was done of cities. Едно истражување направено во врска со градовите. You take a satellite photo, you can see all these bright areas. Направена е сателитска слика и се гледат овие светлите делови на градот. And when the researchers went into the bright areas, they found something quite alarming. Кога истражувачите влегле во овие подрачја, наишле на нешто што е многу алармантно. Many cancers were increased. Значи, ракот е многу зголемен. Especially cancers like lung cancer, breast cancer. Како што се ракот на белите дробови, на дојката, Colorectal, ректалниот, prostate. простатата. So here's what the researchers are recommending. И еве нешто што истражувачите препорачале. We need to eliminate artificial light at night in our bedrooms. Значи, треба да лимитираме или да го ограничиме вештачките светла во нашите спални соби. How much? Колку? What are we talking about artificial light? Што е тоа што се вештачки светла? You have a clock radio? Дали имате радио кој што светли? Put something over it at night. Покрите го со нешто. If you need to know what time it is, ако ви е потребно да видите колку е времето, look underneath. погледнете под покривката. You keep your bathroom door open so you know where it's at. Али ако ја држите вратата отворена од тоалетот, дали знаете што значи тоа? How many times have you gone in there? Колку пати одите тамо? Nothing's moved. Ништо не се покренало. Toilet paper's in the same place. Тоалетната хартија е на исто место. The flusher is in the same place. Пуштачот е на исто место. Now, if you're worried about falling, I can understand this. Ако се плашите дека ќе паднете преку нешто, ве разбира. If you have to use any light, ако треба да користите било какво осветлување, make it as red as you can get it. Направете го црвено колку што може да биде. Have a little flashlight with a red globe. Имајте батеријска лампа со црвена светло. If you're living in the cities, you better have some blackout curtains. Ако живеете во градови, мора да имате темни црни завеси. It's as light as daylight sometimes in cities. Некогаш е толку осветлување да ви се сторува дека како да е ден. Decorative lights in your room. Декоративното осветлување во вашите соби. Night lights. Ноќните светла. Keep your television on all night. Ако го држите телевизорот вклучен преку ноќта. I had an aunt that never turned her television off. Имав тетка која што никогаш не го гасеше телевизорот. She died of brain cancer. Таа почина од рак на мозокот. And there is no cancer in my family in every direction. Али нема рак во моето семејство во било кој правец. Make it dark at night. Значи, направете да биде темна ноќта. Now you've all seen a sunflower field. Сите вие го имате видено полето со сончогледи. At night time, the heads normally droop. Во ноќно време нивните глави гледате дека се паднати. When the sun comes up, кога сонцето ќе дојде, they look at the sun. Тие го гледаат сонцето. And they follow the sun all day. И го следат сонцето цел ден. There are photoreceptors in the plant. Значи постојат фоторецептори во самото растение. That are sensitive to light. Значи толку се чувствителни на светлото. Well, in the soybean plant, додека соја растението, they have photoreceptors in the leaves. Постојат фоторецептори кои се наоѓаат во нивните лисја. When it gets dark, кога ќе дојде ноќта, the leaves go down. Листовите одат доле. When it gets light, кога ќе дојде светлоста, the leaves come up. Листовите одат горе. That's just the way it works. Тоа е начинот на кој што работат. So one night they did an experiment. Еднаш направиле еден експеримент. Turn the lights off.
ги угасиле светлата. This was done in a dark room. Ова е направено во една темна соба. Leaves went down. А лисјата почнале да се спуштаат. Then they turned the lights on И тогаш ги вклучиле светлата. for a half hour. Само за половина час. Leaves went up. А лисјата се кренала горе. The next night, Следната ноќ, at the same time, во исто време, the leaves are down. лисјата се долу. At the same time, they turned the lights on the night before. Ги вклучиле светлата во исто време како и ноќте претходно. The leaves came up. И лисјата се кренала горе. It's still dark in there. Али се уште било светло таму. They Темно stayed таму. up for a half hour. Али останале така за половина час. And then they went down again И повторно се спуштиле доле. for 3 days. За 3 дена. One exposure to light at night Значи, само едно изложување во една ноќ направило affects your brain. да може да го оштети вашиот мозок. The hypothalamus. Вашиот хипоталамус. Okay? It messes up your whole circadian rhythm, which we've already talked about. Значи, за оној циркуларниот ритам го пореметува во потполност. We should go to bed on schedule. Значи, мора да имаме тачно време кога ќе одиме на спиење. Every day of the week. Секој ден во седмицата. Because our body gets used to having it dark and having it light. Затоа што вашето тело е навикнато да постои ноќ и светлост, ден. You go to bed at one night at 9 o'clock. Ако одите еден ден во 9 часот на спиење, The next night at 11 o'clock. а следниот ден во 11, You're messing with your brain. вие го збунувате вашиот мозок. Something else very important. Уште нешто што е многу важно. Every hour of sleep before midnight Секој час пред полноќ is worth twice as much after midnight. има поголема вредност, два пати поголема вредност од после полноќта. So if you're going to bed at 9 o'clock, Значи, ако отидете на спиење во 9 часот навечер, which is what the body wants, тоа е оно што телото го сака, you've got quality sleep ahead of you. ви имате квалитетно време за спиење. And at 9 o'clock, something is happening in your brain. А во 9 часот нешто се случува со вашиот мозок. You're producing melatonin. Вие почнувате да произведувате мелатонин. You're producing other hormones that are very necessary for the body. Произведувате и други хормони кои што се неопходни за вашето тело. Endorphins, Ендорфините, human growth hormone. хормонот на растењето. And human growth hormones, which makes our immune system stronger. Хормонот на растењето го прави вашиот имун систем да биде појак. And it's important in human growth. А исто така е важен и за вашето растење. It slows down the aging process. А исто така го успорува и процесот на старењето. Go to bed early, you extend the time of your youth. Значи, ако одите порано на спиење, вие го продолжувате вашето младолочко време. Now, human growth hormone is secreted in a sort of a different way. Хормонот на растењето се произведе на еден посебен начин. It sort of pulses during the night. Тој како да пулсира во текот на ноќта. A whole lot starting at 9 o'clock. Се почнува со 9 часот. Then it pretty much stops. И во едно време ќе застане. A little bit more just before you wake up. Нешто малце пред да се разбудите. 9 o'clock is when you're really going to get the most. 9 часот е она што најмногу можете да го добиете. Now you can also produce human growth hormone by exercise. А исто така овој хормон на растењето можете да го произведете со вежбање. So we need to be getting plenty of exercise. Затоа мораме да планираме повеќе вежбање. I can guarantee you exercise does not make you grow old because you're tired. Јас ви гарантирам дека вежбањето нема да ве направи да бидете постари. You get tired when you grow old because you didn't do exercise. И нема да ви направи да бидете постари и уморни, него ќе бидете постари затоа што ако не вежбате. Human growth hormone limits or reduces LDL cholesterol. Овој хормон на растење го намалува и ЛДЛ холестеролот. Okay? It also will increase obesity, Значи ќе го намали дебелината, diabetes,
Значи и дијабетисот, if you're not getting enough human growth hormone. значи ако немате доволно овој човечки хормон на раст. All right, some important things to think about when you're going to bed. Има уште некои важни работи кои што треба да ги знаете кога одите на спиење. Don't be working in bed. Немојте да работите во креветот. Don't say, I'll just work here until I get tired. Немојте да кажете ќе работам овде додека не се заморам. Main problem? Главен проблем? Blue light. Сина светлина. Electronic things put out blue light, Сите електронски работи испуштаат сина светлина. which will affect your sleep for hours. Тоа ќе го афектира или ќе влијае на вашето спиење со сати. Plus, if you get interested in it, you don't get tired. You're interested, you're going to keep on doing it. Ако сте нешто заинтересирани, нема да се уморите затоа што нонстоп ќе ве влече понатаму да истражувате. Especially if it's social media. Посебно кога станува збор за социјалните медии. Keep the computer somewhere else. Држете ги компјутерите на некое друго место. Watching television until you're tired. Гледање на телевизија додека не се заморите. Folks, television is made to make you excited. Луѓе, телевизијата е направена за да направи да бидете возбудени. The advertisers want you to be interested in what you're watching so that you can watch their commercials. Оние кои што прават најави, тие сака да ги гледаат нивните најави. Turn the television off. Исклучете го телевизорот. Reading in bed. Читањето во креветот. Again, you're putting off going to sleep. The lights are on to read. Светлото е запалено за да можете да читате. And don't eat in bed. И немојте да јадите во креветот. First of all, when you go to bed, your stomach should be empty. Пред да отидете во кревет на спиење, вашиот стомак треба да биде празен. When you go to bed with food in your stomach, Ако отидете во кревет со храна во стомакот, your body's trying to digest in a horizontal position. Вашето тело се обидува да ја свари таа храна во хоризонтална положба. You will get poor quality sleep. Вие ќе имате сиромашен квалитет на сон. Now, we're going to change from our daily rest to our weekly rest. Сега ќе се префрлиме од нашиот дневен одмор на седмичен одмор. First of all, I need to ask you a question. Пред се сакам да ви поставам едно прашање. How do we measure a day? Како го сметаме денот? What's it based on? На што е базирано? It's based on the rotation of the earth on its axis. Базирано е врз основата на ротацијата на нашата планета околу својата оса. That's a day. Тоа е денот. How about a month? Што е со месецот? The rotation of the moon around the earth. Ротацијата на месечината околу земјата. That's how we can measure it. Така го пресметуваме. How about a year? Што е со годината? It's a measurement of the earth around the sun. Го сметаме, значи, поминувањето на земјата околу сонцето. So we got a day. Така да имаме ден, Got a month. имаме месец, We got a year. имаме година. Is there any other way we measure time? Дали постои еден друг начин на кој што можеме да го мериме времето? Yeah. Да, It's called a week. тоа се вика седмица. And that's based on creation. Тоа е базирано врз основата на создавањето. The seventh day of the week. На седмиот ден од седмицата. Now, if you're familiar with history, Ако сте запознаени со историјата, go back to the late 1700s in France. вратете се во 1700-та година во Франција. You had a thing called the French Revolution. Тамо ќе се сретнете со Француската револуција. It was a terrible time in France. Тоа било ужасно време во Франција. France had one of the most advanced civilizations that there was at the time. Во тоа време Франција била најнапредната земја. But then the revolution came. И тогаш дошла револуцијата. And they made some very critical decisions. И тие направиле една критична одлука. Now, if you know anything about the French Revolution, Една работа треба да знаете во врска со Француската револуција. It was basically the very beginning of the atheist movement.
Тоа е у суштина почетокот на атеистичкото движење. Before this, atheism was almost unknown. Пред тоа атеистите не биле воопшто ни познати. But they did away with God. Ali тие го направиле со Бог. And they worshipped the goddess of reason. Тие ја обожавале божицата на разумот. Who was a dancer at one of the opera houses there. Тоа е една од танчарките во опера куќата. And they worshipped her. И тие ја обожавале неа. They declared there was no God. Тие обзналиле дека не постои друг Бог. And they went to a 10-day week. И одлучиле да имаат 10 дена. Why would they go to a 10-day week? Како тоа да има 10 дена седмица? Because the 7-day week is based on creation. Затоа што 7 дена во седмицата е базирано врз основа на создавањето. And the 7th day was set up as a memorial to God's creative power. А седмодневот е воспоставен како почитување на Божјата моќ на кој што луѓето треба да се сеќаваат. And in order to get rid of God, А за да се решат од Бога, you had to get rid of the memorial. тие требале да го избришат она што треба да се сеќаваш. I've done a lot of work in the country of Ukraine. Многу работа имам работено во земјата во Украина. You go to any major city, Ако отидете во поголемите градови, there'll be a large statue of one of their most famous writers. ќе видите големи статуи на еден познат писател. Name was Shevchenko. Неговото име е Шевченко. So when I'm giving a meeting, I ask questions. И кога имам состаноци, тогаш поставам едно прашање. How many of you ever met Shevchenko? Колку од вас имате сретнато со Шевченко? He's been dead a long time. Тој е долго време веќе мртов. Did your parents ever meet Shevchenko? Дали вашите родители се сретнале со Шевченко? No. Не. Your grandparents? А дали вашите дедовци баби? No one living ever met Shevchenko. Никој жив не се сретнал со Шевченко. Then I asked him the question. И тогаш им поставам следно прашање. How do you know there was a Shevchenko? Како тогаш знаете дека бил Шевченко? Well, we got his books. Ние ги имаме неговите книги. And we got these giant memorials to him. Ние имаме тука големи споменици кои што не потсеќаат на него. The Sabbath is a memorial to creation. Саботата е потсетник на создавањето. They had to get rid of it for that. И тие сакале да се решат од тоа. It only lasted for about 3 years, this 10-day week. Со овој 10 днев издржале само 3 години. 9 days of working, 1 day of feasting. 9 дена работа и 1 ден во забави. People went crazy. Луѓето биле слудени. They had to get back to the 7-day week. И морале да се вратат на седмодневот. And it's a special day. И тоа е посебен ден. You can't just choose the one you want. Можете да одберете било што. God blessed and sanctified one day. Бог го благословил и го посветил само еден ден. And no one can change that. И никој тоа не може да го промени. There was a man named Voltaire. He was from France. Постои еден човек по име Волтер од Франција. He wanted to change. Тој сакал да го промени. This is what he said. Еве тој што вели. Уморен сум да слушам кога луѓето повторуваат дека 12 луѓе воспоставиле христијанска религија, дознавајќи дека еден човек е доволен да сето тоа го урне. Yeah, he was going to get rid of the Christian religion. Тој сакал да се реши од христијанската религија. He was famous in France. Тој бил толку познат во Франција. But let us go to the end of his life. Али на крајот од неговиот живот, Some of his dying words. некој од неговите зборови пред да издивне, I have been forsaken by God and man. Јас сум отфрлен и од Бога и од човекот. I shall go to hell. Јас ќе одам во пеколот. See, at the end of the life, Гледате на крајот од животот. we come face to face with reality. Ние се соочуваме со реалноста. Is there a God or is there not a God? Дали постои Бог или не? If there's not a God, А ако го нема Бога, complete darkness forever. значи
темница за секогаш. But there is a God, Али постои Бог. and there's going to be light forever. И ќе има светлост за секогаш.